Во денешното издание на регионалните вести ќе гледате. Во Тетово денеска се одржа почетниот настан на проектот «Иновативни дигитални општински решенија» со финансиска поддршка од Европската Унија. Повеќе од 50 ликовни уметници со свои дела се представија на изложбата «Пролетен салон 2023-та» во Тетово. Во музичкото училиште во Тетово се одржа концерт на Александра Коцевска, мецо-сопран и професорка по соло пеење, придружувана од пианистот Глигор Гелебешев. Во Тетово денеска се одржа почетниот настан на проектот «Иновативни дигитални општински решенија во Општина Тетово». Со финансиска поддршка како дел од програмата финансирана од Европската Унија, ЕУ за Општините. Овој проект треба да придонесе за подобрување на квалитетот на животот во Општина Тетово, преку дигитализација на општинските услуги. Европската Унија на Општина Тетово ја даде пола милион евра за проект за иновативни дигитални општински решенија. Со примена на информатичка и комуникацијска технологија ќе се подобруваат општинските услуги и ќе се подобрува инспекцијата и заштитата на животната средина. Акцијата ќе ги дигитализира повеќето услуги за што ќе се обучува персоналот и граѓаните. Денеска сме во фаза на промоција на еден од најважните проекти, јако од аспект, финансиски аспект не, но од аспект на содржината на проектот за Општина Тетово, ова е од најважните проекти, затоа што се работи за дигитализација на услугите кои ги дава Општинската администрација, имајќи предвид дека дигитализацијата е наша иднина, затоа ние како Општинска власт го сфативме овој проект многу сериозно, затоа што се надеваме дека со помош на овој проект ќе успеваме на крај да ги имаме сите наши услуги кон граѓаните дигитализирани. Со тоа сигурни сме дека ќе имаме потранспарентна администрација, нашите граѓани услугите ќе ги добијат на времено и во квалитетот кој е посакан за нив. Шефот за соработка во делегацијата на Европската Унија, Штефен Худолин, порача дека проектите треба да се спроведуваат за земјата да биде подготвена за идното членство во Европската Унија. Меѓутоа, морам да кажам дека овој проект не е единствениот кој што се реализира во Тетово. Ние сме во тесна соработка со општинските власти, со самиот градоначалник. Финансиската поддршка на Европската Унија исто така е присудна во Тетово и во сферата на животната средина. За таа намена се резервирани некаде 25 милиони евра за изградба на пречистителна станица за отпадните води и се распира и за другите последователни активности кои што се поврзани со прочистување на загадениот воздух во општина Тетово, така да на вистина зборуваме за еден огромен пакет на финансиски средства и всушност проекти кои што ќе бидат имплементирани во соработка со општинските власти, со градоначалникот и со другите кои што се разбира како крајен резултат ќе бидат во придобивка на самите граѓани на Тетово, затоа што ако не го спроведеме овој проекти, други проекти, како што всушност треба да биде, цената сите ќе ја платиме подоцна, затоа што сите знаеме дека сега сме во процес на преговори помеѓу вашата земја и Европската Унија, така да е најдобро да имаме добро осмислени, добро спроведени проекти за да бидете спремни за самото членство понатаму. Проектот се спроведува во соработка со Фондацијата Албис. Први ми се заблагодарам на представниците на ЕУ делегацијата за можноста за соработка со Општина Тетово за овој значителен проект, кој е многу важен да креираме политики за да тие услуги што ги дава Општина Тетово да ги даде на високо ниво преку овој проект да ги дигитализираме. Исто така, од тука сакам да праќам порака дека Фондација Албис како промотор на меѓусекторската соработка е многу важна дека овој проект ќе биде пример како меѓусекторската соработка помеѓу Општина Тетово, Фондацијата Албис од невладин сектор и делегацијата принесува за подобар живот за граѓаните. Почетокот на проектот бил на 17. јануари 2022 година и се очекува да трае 40 месеци.
Високото образование не е изолирано од корупција, туку таа е севкупно присутна во нашиот образовен систем и таа е еден од факторите кои придонесуваат за опаѓачкиот рейтинг на нашите универзитети во споредба со другите во светот. За справување со овој феномен, најнапред потребно е да се воспостават механизми и да се информираат и едуцираат студентите и академскиот кадар, каде да пријавуваат корупција. Ова беше посочено од дел од учесниците на дебатата во организација на Институтот за демократија Societas Civilis. Постојат повеќе истражувања кои што укажуваат дека помладите генерации веќе дури се предпоставува и порано преку процесот на социализација, значи дома и во и на училиште, веќе на некој начин се подготвени да ја нормализираат корупцијата, за жал. И тоа се покажува низ годините, низ повеќе анкетни истражувања, пред се, меѓутоа и други типови на истражувања. И младата генерација во просек, зборуваме, изгледа помалку спремна да се спротистави на корупцијата од оние што се малку постари. Од бројните пријави што ги добиваме во делот на високо образование, произлегува дека таму постои негативна селекција, постои непотизам, постои клиентелизам, има бројни случаи каде што има избор во наставно-научно звање без да се исполнуваат услови, па потоа тој што е така избран бира други, тоа така ланецот си продолжува. Значи, навистина, една не многу добра слика, да не речам лоша слика. И она што секогаш ни паѓа во очи, пријавите ги добиваме од анонимни пријавители, односно професори од факултет. И јас сакам да ги поттикнам сите професори, ако достигуваат анонимни пријави кај нас, тоа не е никаков проблем. Меѓутоа, да излезат малку од обвивката на анонимноста и да почнат малку по-јасно и гласно да се борат. Треба да се воспостават механизми и да се информираат и едуцираат студентите и академскиот кадар каде да пријавуваат корупција. Последното истражување што го направивме за корупција во студентските домови, увидовме дека 40% од студентите се соочиле со корупција, но 89% од студентите, дури ако би се соочиле, не знаат каде да ја пријават. Што значи дека најнапред треба да се креираат механизми да се едуцираат младите, студентите, академскиот кадар за како да се користат овие механизми и секако на крај да следат последиците и резултатите од пријавите по тие механизми. Лишен од слобода е малолетник кој нападнал 34-годишна тетовка. Во сообраќајна незгода со тешки телесни повреди се здобило едно лице. Во продолжение следува билтенот на СВР Тетова. Вчера вечер лишен е од слобода малолетник од Тетово кој предходно бил пријавен од 34-годишна тетовка, дека во влезот од стамбена зграда во која живеела се нафрлил на неа, поради што таа паднала и се здобила со тешки телесни повреди. Малолетникот е предаден на представник од Центарот за социјални работи, пошто бил префрлен во соодветна установа во Скопје, се расчистува и документира случајот. Вчера во СВР Тетово е пријавено дека на регионалниот пат Скопје-Тетово се случила сообраќајна несреќа помеѓу патничко моторно возило Мерцедес со тетовски регистерски ознаки, управувано од 28-годишникот тетовска Стримница, и патничко возило Пежо со тетовски регистерски ознаки, што го управувала 47-годишна жителка на Тетовско Вешала, пошто возилото Пежо удрило во паркирано возило БМВ, собственост на 53-годишен тетовец. Во несреќата 47-годишната жена се здобила со тешки телесни повреди, констатирани во Тетовската клиничка болница. На местото на несреќата увид извршила екипа од СВР Тетово. Вчера во СВР Тетово е пријавено дека при извршување работни задачи во фабрика на улица Маре Угринова во Гостивар со повреди се здобил 22-годишник од Гостиварска Долна Баница. Тој бил пренесен во Гостиварската општа болница Ферит Мурат за укажување помош. Извршени увити се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Полициски службеници на СВР Тетово вчера на улица 176 во Тетово лишиле од слобода 21-годишен тетовец, затоа што кај него била пронајдена и одземена марихуана. Тој е задржан во полициската станица Тетово и по целосно документирање на случајот ќе му биде изготвен соодветен поднесок.
Вчера на улица Саво Тасевски во Тетово приведени се две лица од Тетово на возраст од 33 и 34 години, затоа што агресивно се однесувале кон полициските службеници, додека преземале службени действија. Против двајцата, по документирање на случајот, ќе следуваат поднесоци. Вчера на улица Железничка во Гостивар полициски службеници лишиле од слобода 46-годишна жителка на Гостивар поради сомнение дека извршила кражба во трговски објект во Гостивар. Одземените предмети биле пронајдени и вратени на собственикот. По целосно документирање на случајот против неа ќе следува соодветен поднесок, информираат од СВР Тетово. Повеќе од 50 ликовни уметници од Македонија и од соседните Албанија и Косово со своји дела се представија на изложбата Пролетен салон 2023, која вчера беше свечено отворена во Тетово. Истата е во организација на Сдруженијето на ликовни уметници на град Тетово. Ликовни дела изработени во различни техники на вкупно 56 уметници од Македонија, Косово и Албанија го красат фоајето на Центарот за култура во Тетово. Сликите може да се погледнат во рамки на изложбата Пролетен салон 2023 во организација на Сдруженијето на ликовни уметници на град Тетово, која што вчера вечер беше свечено отворена во присуство на уметниците, градоначалникот на Општина Тетово и многу бројни други посетители. Секое од изложените дела, изработено со многу љубов и посветеност, имаше за цел да го задржи вниманието на наблюдувачот, а некое од нив и да пренесе одредена порака до публиката. Се разбира дека секое уметничко дело е приказно за себе, но тука може да видите, значи имаме изложено слики, акрил на платно, масло на платно, имаме фотографија, имаме комбинирани техники. Исто така, значи имаме и скулптура. На синоќешното отворање на колективната изложба Пролетен салон 2023, Сдруженијето на ликовни уметници на Тетово, заедно со Центарот за култура, постхумно додели плакета благодарница на семејството на академскиот сликар Александар Настески, кој почина во јануари годинава. На изложбата беше представено и едно негово дело создадено непосредно пред неговата смрт. На оваа изложба се застапени дела од сите уметници кои се всушност членови на Сдруженијето на ликовни уметници на град Тетово, меѓу кои и мојот покоен татко Александар Настески, представен со негово дело, кое што беше навистина создадено непосредно пред неговата ненадејна смрт. Секако, како и самата што сум член, активен уште од самото основање на Сдруженијето на ликовни уметници на град Тетово, имам и свое дело како дел од оваа ревијална изложба. Тематски се работи за слика, иако сум јас графичар, меѓутоа сликата носи еден интересен наслов, се вика Ден и ноќ, така што се радевам дека овие многу бројни посетители ќе имаат прилика да ја видат, а делото татко ми носи наслов Македонија, ера на кладенките. Синоќешниот настан беше заокружен со коктел за присутните и со концерт на младинскиот оркестар на Центарот за култура Трајко Прокопиев од Куманово. Денес во Средното музичко училиште во Тетово беше одржан концерт на оперски арии во изведба на Александра Коцевска, мецо-сопран и професорка по соло пеење, придружувана од пианистот Глигор Гелебешев. На сцената беа изведени оперски арии од познати оперски композитори. Вистинско уживање за присутните, изведувајќи оперски арии, денес во концертната сала на музичкото училиште во Тетово, приреди Александра Коцевска, мецо-сопран и професорка по соло пеење во музичкото училиште Илија Николовски Луј во Скопје. Коцевска на сцената беше придружувана од нејзиниот колега, пианистот Глигор Гелебешев. На нејзиниот репертуар се најдоа оперски арии од Моцарт, Верди и други оперски композитори. Земавме Верди, земавме Кармен, Жорж Бизе, Самсон и Далила Сен-Санс, така да имаме Меркаданте, старокласична арија,
Масне, Жил Масне, гледавме да бидат така опеана љубовта, страдањето, значи бесилките во самите драмски улоги што ги имаат самите оперски арии, да ги изнесеме во најдобро светло колку што можеме. Куцевска пред нашата камера посочува дека изведувањето оперски арии е вистински предизвик. Знаете како голем предизвик е? Навистина оперските арии се голем предизвик. Ова е мој прв концерт со оперски арии, бидејќи до сега сите концерти за овие 8 години што сум ги имала биле соло песни. Бидејќи самите оперски арии носат драмско действие од оперите и ние треба секоја улога, значи да ја доловиме и да ја прикажеме кон самите слушатели. Тука веќе е навистина голем предизвик, бидејќи секоја оперска арија си носи свое драмско действие, а тоа драмско действие треба од една улога во друга улога во текот на самиот концерт. Едноставно треба да се внесеш, да го прикажеш и не е така лесно, бидејќи се пеат на француски, се пее на италијански јазик, сите тие јазици некако не можеме, нели ние, да ги зборуваме. Мораше да се преведуваат песните, морав либретото на самите опери да го прочитам убаво, да видам што всушност е улогата на самата таа арија, да речеме. И предизвик, голем предизвик, меѓутоа премостување од едно во друго, прикажување на чувства, некогаш негативни, некогаш позитивни, некогаш разнежни, ти би рекла, е навистина предизвик, конкретно за мене, како професор по пеење во музичкото училиште ДМБУЦ Илија Николовски Луј, а воедно и како концертен пејач. Концертот на Куцевска во Тетово се изведува во рамки на проектот Концерт на оперски арии за мецосопран, подржан од Министерството за култура. Наредно во рамки на проектот, дуото Куцевска Гелебешев ќе настапи во Свети Николе и Велес. Завршуваме регионалните вести. Пријатно.